Здравство и пратиле на делегацијата на ЕУ истражување на пазарот според кое едно амбулантно возило чинело слично на цената постигната на тендерот на ЕУ, 63.000 евра. Како тогаш Министерството за себе ќе ги набавува по 90.000 евра? Откако се легитимиравме, не пропуштија да поминеме. А таму затекнавме уривање на дивоградбата. Ние ги испочитувавме сите законски обврски кои што ги имаме од страна на нашето одделение за инспекциски работи и овластениот градежен инспектор во општината Ѓорче Петров и пристапивме кон рушење на дивоградбата. Бајден или Трамп? Од серијата средби што ги имав тука во САД со луѓе кои го покриваат целиот спектар на американското општество, од обични работници па се до такви што ги носат одлуките, произлегува дека прашањето на економијата ќе биде пресудно. 75 години НАТО и 4 години Северна Македонија во НАТО. За мене оправдано беше влегувањето во НАТО. Нашите продадеа ги сите возила и се и ги однесеа во Украина, а сега ни донесуваат американски, нели? Опкружувањето не е многу наклонето кон Македонија, така да со влегувањето во НАТО се осеќаме побезбедно.